Собранието на Република Македонија денеска на продолжението на петата седница ја почна расправата за избор на заменици министри во владата. Премиерот Зоран Заев на почетокот пред пратениците ја соопшти листата со кандидати за заменици министри, посочувајќи дека станува збор за истакнати личности, професионалци и политичари. Заев рече дека имал разбирање за неколку дневното пролонгирање на изборот на замениците министри, за да има доволно време пратениците да ги разгледаат предлозите. Предложените кандидати, како што посочи, ја знаат својата одговорност дека ќе добијат задача да ја извршуваат одговорно функцијата, раководејќи се од уставот и законите и од општиот интерес за подобрување на животот на граѓаните. За заменик министер за одбрана е предложен Беким Максути, за заменик министер за внатрешни работи Агим Нихуи, во Министерството за правда Оливер Ристовски, во Министерството за надворешни работи Арта Точи, во Министерството за финансии Ширете Елези, а во Министерството за економија Кире Наумов. Власте Димковиќ е предложен за заменик министер за земјоделство, шумарство и водостопанство. Гоце Чакаровски за здравство, Висар Гани за образование и наука, Елми Азири за труд и социјална политика, Дејан Павлески за локална самоуправа, Владимир Лазовски за култура, Александар Бајдевски за информатичко општество и администрација, Ремзи Мехмеди за транспорт и врски, а Јани Макрадули за заменик министер во ресорот животна средина и просторно планирање. Императив на владата е да знае дека парламентот е тој што избира влада и ги креира главните политики, владата е должна да го испочитува собранието, рече Заев. Пратеникот на ВМРО-ДПМН Антонио Милошовски, реплицирајќи му на Заев, рече дека изневерена идејата на СДСМ за помала влада. Пред изборите, Социјалдемократскиот сојуз тврдеше дека доколку формираат влада, истата нема да има повеќе од 20 министри, за да биде поекономична и да не биде голем товар за буџетот. Денес имаме влада со 26 министри и денес имаме дополнителни 26 заменици министри, кои што исто така ќе бидат товар на буџетот. Сметам дека ваквите најави на реформи и ваквите изневерувања на истите најави се најголем доказ за недоследноста на СДСМ кога зборува за буџетот, за односот кон истиот и за трошењето на буџетските средства. Што се однесува до предложените заменици министри, јас имам неколку прашања. Прво, заменик министер за надворешни работи, предложена е кандидатката госпоѓа Арта Точи. Ние во изминативе неколку дена веќе видовме повеќе контраверзни потези кои што се однесуваат на надворешните работи. Но дали господјата Арта Точи, тоа е големо прашање, се уште стои на своите ставови, објавени во научен труд, дека Западна Македонија требало да припадне на Албанија. Дали господјата Арта Точи е достојна да биде за заменик министер за надворешни работи, ако собствената држава која што треба да ја представува во научен труд ја ословува како фиром? Милошовски исто така рече дека има многу прашалници за посетата на премиерот Зоран Заев на Бугарија, за тоа што и кога е договорено и зошто граѓаните не можат да знаат што е договорено. Заев му одговори на Милошовски повеќе од 5-6 години владата на Македонија преговара со Бугарија за договорот за добрососедство. Договорот ќе се ратификува во собранието и нема што да се крие. Посетата придонесе за приближување на ставовите, рече Заев, најавувајќи транспарентност за сите постапки.